на сите тие што ќе аплицираат, а влегуваат во категоријата на забрана за издавање за одобрение, односно започнување на постапка, им следи одговор од наша страна, од секторот на урбанизам, дека не може да отпочнат постапка, бидејќи едноставно е донесена одлука од Советот на општина Центар, кој што воедно ги носи плановите, деталните урбанистички планови, дека тие планови не може да се извршуваат заради некои одредени наведени причини. Ние сите постапки ќе бидат затворени од наша страна како одбиени од причина и ќе бидат затворени, така да во моментот кога ќе заврши мораториумот од наша страна, без разлика дали ќе донесеме нов или ќе направиме други правни лекови, тогаш ќе може да продолжат со тие постапки. За колку такви барања зборуваме досега, откако е прогласен мораториумот? Па дали станува збор за доградба, дали станува збор за нова градба или без разлика било каков и да е начин што влага во онаа фаза за неиздавање на одобренија, значи над стотина. А одлуката очекувате официјално да ви биде доставена или само ќе чекате да биде објавена на... Согласно деловникот за работа на Уставен суд, таму јасно стои со објава на нивната веб страна. Тогаш и во службена. Имате вашите чекори кои што сѐ уште се тајна. Па не дали се тајна или не се, него тоа е припрема, зависно со тоа и каква одлука ќе биде објавена. Нормално мораме и таа да ја погледаме и врз основа на тоа да го превземе тој чекор што сме го спремиле.